Библиотеката Тане Георгиевски организираше завршна манифестација по повод Месецот на книгата. Во малата сала на Основното училиште Крсте Мисирков свечено беа доделени благодарници, дипломи и награди на сите ученици кои постигнаа најдобри резултати во категории на литературен натпревар, поезија и проза, ликовен натпревар и натпреварот млади библиотекари, кој во мај продолжува на државно ниво. Претходно ученици од општинските основни и средни училишта пишуваа проза и поезија и изработуваа ликовни творби во просториите на градската библиотека. Годинава најголем број награди од основните училишта освоија учесниците од Толи Зордумис. Петте ученички кои што успешно се претставија и во пишување проза и во поезија се под менторство на наставничката по македонски јазик Наташа Пешевска. Затоа читајте и творете, за да никогаш не се почувствувате сами. Секоја прочитана книга нека ги урне ѕидовите кои сами сте ги изградиле околу вас и нека ве направи подобри личности. Она што во денешно време посебно ме радува е кога се соочуваме, нели, со, така да кажеме, одлив на мозоци и на квалитетни луѓе од нашата држава, на некој начин да успееме преку подигнување на љубовта кон книгата, подигнување на љубовта кон нашите поети, нашата татковина, да успееме на некој начин кај децата да створиме она подигнување на она патриотско чувство уште во најрана возраст. Надевајќи се дека на некој начин ќе успееме да ги задржиме. Како професорка по македонски јазик, пресреќна сум што моите ученички освоија пет од вкупно шест награди. Ние на овој литературен конкурс по повод Месец на книгата, организирано од Градската библиотека Тане Георгиевски, освоивме две први места, едно второ место и две трети места на ниво на општината. Им посакувам на сите наградени понатамошен успех и негување на македонскиот литературен јазик. Јас сум Јана Ѓорѓиевска, ученичка во Основното училиште Толе Зордомис и на овој литературен конкурс освоив трето место. Исто така учествувам и на голем дел од натпреварите, како што се литературни, ликовни и други. Во слободно време, освен што се занимавам со спорт, исто така сакам многу да читам, пишувам, творам. Јас сум Кјара Ристиќ, од 9-2 и учам во Основното општинско училиште Толе Зордомис. Многу сум среќна што освоив прво место во областа на проза на општинско ниво. На овој конкурс учествуваме веќе трета година. Пред две години исто имавме второ место во проза на тема Една ноќ во библиотеката. И многу сме среќни, бидејќи овој успех е многу голем, навистина многу историски успех за нашето училиште, бидејќи ние сме многу малку деца и затоа го нарековме, ете, историски успех, бидејќи изедовме пет награди. Јас сум Моника Саздевска, 9-1 одделение од Основното училиште Толе Зордомис. Имам учествувано во повеќе литературни конкурси, но на овој литературен конкурс со поезија учествував и добив трето место. Јас сум Нина Спиридоновска од Основно училиште Толе Зордомис и учествував на литературниот конкурс и освоив прво место во темата, во поезија. Во слободно време пишувам, читам и гледам филмови. Јас сум Инес Кимевска од 9-3 одделение од Општинско училиште Толе Зордомис. Јас сум благодарна бидејќи учествував на овој литературен конкурс, но уште поблагодарна бидејќи земав втора награда. Во слободно време пишувам, творам. Во слободно време пишувам и творам и сум дел од мултимедијална секција.